Жители на Кочани и околните места синоќа излегоа на граѓански протест против загадувањето, предизвикано од чадењето на градската депонија кај селото Бели во Кочани. Тие упатија апел до надлежните институции да преземат итни мерки за заштита на населението. На протестот беше побарано и Министерството за внатрешни работи да преземе мерки во врска со инцидентите за намерно подпалување на депонијата, како и во врска со неовластеното присуство на лица во кругот на депонијата.